Владата одлучи да се врати цената на осигурувањето од автоодговорност на ниво од пред 25 април 2024 година. Владата ги усвои измените, а по предлог на Комисијата за осигурување од автомобилска одговорност во опсег од 15 до 30 проценти. Со ова, владата ги врати цените на осигурувањето од автоодговорност на ниво од пред 25 април 2024 година. Стои во владиното соопштение. Одлуката за осигурителните компании е разочарувачка. Одлуката за враќање на цените претставува директна закана за финансиската стабилност на осигурителниот сектор. Со ова се оддалечуваме и од принципите на Европската Унија и од правилата на пазарната економија. Стои во реакцијата на осигурителните компании. Со ист став реагираат и од Стопанската комора. Со донесената одлука се лимитира делот за вршење на дејноста, односно трошоците, и се воспоставува 100-процентна државна контрола над цените на автоодговорност. Се вели во реакцијата на Стопанската комора.